Ништо на виделина од донација или купување нови респиратори за дишење. Во очекување на пикот на заболени со корона, како што најавуваат надлежните, нема конкретни информации кога ќе стигнат долго најавуваните респиратори. Власта не успеала да најде начин норвешката помош од 25 апарати заглавена во Турција да ја донесе во Македонија. Вице-премиерот Бујар Османи, кој минатиот месец најави дека со Турција преговараат како да ги испратат респираторите, поради, како што рече, отежнатиот транспорт преку земја, денес каретерира, апарати за дишење нема, оти Турција не сакала да ги даде. 25 респиратори купени во Кина, кои што беа дистрибуирани во Турција и потоа ние се организиравме да ги донесеме. Меѓутоа, после тоа имаше одлука на турската влада дека сите респиратори на нејзина територија ќе бидат користени за потребите на Република Турција, така да тие респиратори ги зема турската влада и оттука норвешката амбасада беше приморена да го прекине тој договор и да објави нов договор за купување на респиратори преку нова рута. Османи тврди дека повторно преговарале со Норвешка, но не објасни дали пак да ни донираат респиратори или да купиме од нив. Што се однесува пак до покој знае кој пат најавуваниот тендер за набавка на нови апарати. Османи непрецизен. Ќе било појасно денеска или утре. Дополнително вели чекале и од Европската Унија да стигнат 20 апарати за дишење, но не одговори ни по која цена, ниту пак кога тие ќе ни бидат испорачани.